Македонија го живее првиот ден во прогласената кризна состојба која е предвидено да трае 30 дена. Сепак тоа за граѓаните не значи се уште ништо, ниту пак нешто поразлично им се случува во текот на денешниот ден. Градот и покрај ладното време е раздвижен, народот си ги врши секојдневните обврски, а на пазарите и понатаму ги има препознатливите метежи. Оние кои ги анкетиравме велат дека не именува ништо кризната состојба, тие бараат поригорозни мерки, почитување и спроведување на истите. Ништо не би имало ефект, само свеста на народот, ништо друго. Ова се што уведувате, се џабе. Што се менува со кризната состојба или со... Ништо не се менува. Секој повторно си тера, кој како што сака. Би се сменили вас во сетенувијето, како е поведено кризната состојба? Од вчера, знае, денеска, ништо. Подобре полициски час, него кризна состојба. Да се знае полициски час и треба да се намали малце. И треба пазање. Што друго? Кризната состојба е на сила на целата територија на Македонија со цел подобро справување со корона кризата. Државниот врв наложи веднаш да се креира акциски план кој треба да застане на патот на COVID-19 и неговото ширење. Главниот штаб при Центарот за управување со кризи веднаш да започне со подготовка на акциски план за превенција и справување со ширењето на заразната болест COVID-19, како и целосен преглед за расположливи човечки и материјално-технички ресурси и план за координирано действување. Владата донесе заклучок и МВР, Министерството за одбрана, Министерството за здравство, армијата, Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување, сите расположливи капацитети и ресурси да ги стават во функција на справување со кризната состојба, информираат од владата. Владата по синоќешната седница даде предлог до председателот Пендаровски да ја вклучи армијата како дополнителна помош во справувањето со кризната состојба. Шефот на државата на Фејсбук објави дека армијата ќе се вклучи како поддршка на полицијата и на здравствените установи. Армијата ќе помага и на полицијата во обезбедување на стратешки објекти, болници, како и во обезбедување на магазини со лекови и со друга заштитна медицинска опрема, објави Пендаровски.